Законот за урбанистичко планирање има многу недостатоци кои може да доведа до зголемена корупција во градежништвото. Една од нив е недефинирањето на надлежностите на државните органи, бидејќи кога ќе се случи некоја неправилност, не е прецизирано до кој орган треба да се обратиме за одговорност, покажуваат наодите од анализата на Transparency International. Во анализата натаму пишува дека треба да бидат преземени бројни чекори и да се воведе контрола за корупцијата во областа на градежништвото. Сметам дека законот има доста пропусти од една страна, а од друга страна морам да напоменам дека законот треба да биде доработен. Премногу недоречености, недефинираност на поимите и различно толкување на целата терминологија. Тоа е од една страна. Од друга страна, законот има правилник, кој што исто така сам по себе представува ризик. Зошто? Заради тоа што секој закон, кога се доуредува со некаков подзаконски акт, сам по себе представува ризик од корупција. И председателката на Комисијата за спречување корупција, Билјана Ивановска, смета дека со анализата се идентификувани бројни нејасноти во законот. За употреба на дискрециони овластувања, значи оставен е простор во законската регулатива за тоа, утврдено е дека постои преклопување на законски одредби, пренасочување на надлежности на локално, на државно ниво и така натаму. Значи се очекува да се расчистат овие ситуации, со што ќе се овозможи поголема транспарентност, поголема вклученост на граѓаните во процесите на донесување на дуповите. Според министерот за транспорт и врски Благој Бочварски, законот е транспарентен, квалитетен и добар. Смета дека во последните три години се направени голем број реформи во областа на урбанистичкото планирање и градежништвото. Сите оние штетни постапки во градењето кои што денеска ги гледаме или ни се случуваат повремено, се урбанистички планови носени во претходните 5, 10, 15 години. Денеска ова кое што го правиме и со овие закони кои што денеска ги носиме, верувајте, бенефитите ќе ги видиме заедно и денеска, но и во пред се во наредните години кои што доаѓаат после нас. И заради тоа сум убеден дека правиме големи реформи, значајни реформи, но не можеме се она кое што било донесено согласно тогашните закони и тие ноќни седници кои што ги паметиме сите, да денеска тоа се со еден акт го анулираме. Ако според анализата на Transparency International, граѓанскиот сектор не е доволно вклучен во оваа сфера. Истражувањето е спроведено во период од февруари до декември годинава.